Драги мои, време да започнеме соденишната Естрада Плюс и со содржините кои што ги подготви нашата екипа за денес. Фолк дивата Елена Велевска ни гостуваше во студиото на Импродукција, при што сними проект со добро одбрана македонска музика и музика за сечи вкус. Таа воедно ја представи незината најнова песна со наслов «Најсилна». Периодов не мирува и постојано работи на нешто ново. Откако поради откажаните настапи во изминатите месеци можевме да ја видиме како модел на познати брендови за козметика Naked. Таа повторно се враќа на она што најмногу го сака, а тоа е музиката. Велевска во овие тешки мигови за сите нас успеа да реализира уште еден музички проект, со кој што ќе се потруди да ги расположи незините фанови и целокупната јавност пред и за новогодишните празници. Таа деновива во студиото на Импродукција представи проект со добро одбрана музика за сечи вкус, а воедно во Интиви ја промовираше и незината најнова песна која носи наслов «Најсилна». Музиката за «Најсилна» е дело на Артан Кастрати, текстот го напиша Лјупче Василев, а аранжманот е на Никола Кочан. Претечките вокали ги пее незината колешка Анета Мицавска од група Молика. Со оваа доста емотивна песна, Елена настапи на годинешното издание на престижниот фестивал Роса Фест, кој што годинава беше во Новоруво, односно поради состојбата со коронавирусот во нашата земја, истиот наместо во преполна сала со публика беше одржан и снимен во студио. Навикнав на порази, навикнав на победи, но на што го носам гради, никој не го уништи. Навикнав да простувам, да скрешам и да се пока. Оганот во мојот живот, со рака да го изгасна. Глава да не наведна, кога нож во срце стои, да не попушта. Навикнав да простувам, да скрешам и да се пока. Оганот во мојот живот, со рака да го изгаснам.